Обуси со резервисти одел кон Тетово за да изврши смена на силите и да однесе дополнителна опрема за војската, сместена во Тетовско. Околу 9:25 со минофрлачи, тромблони, золји и автомати, пукане од карпалукот. Погоден е еден камион кој се запалил, запалено и едно цивилно возило, а куршумите од автоматско оружје завршиле и во автобусите со кои се транспортирале војниците. 10 припадници на АРМ загинаа во овој напад, од нив двајца се офицери. Неофицијално дознаваме дека загинатите резервисти се од Прилеп. Еден проектил од ракетен фрлач завршил во еден од автобусите, при што полесно се повредени двајца војници. Тие се пренесени во гарнизонската амбуланта во Тетово. Се уште се врши обдукција на телата на загинатите. По нападот, македонските безбедносни сили го употребија авионот Сухой за надлетување на теренот, а за цело време надлетуваа и хеликоптерите. Патот Скопје Тетово е затворен за сообраќај. По него, освен полицијата и војската, поминаа оние кои вршеа увид на настанот и мониторингот на ОПСЕ. Новинарите заедно со тетовчани кои утрово имале намера да се вратат дома, останаа на полицискиот пункт на излезот од Скопје. Македонските безбедносни сили во Тетово, еден камион со оружје и со муниција и едно комбе со старешини. При нападот на албанските терористи уништен е хермелинот, а други армиски возила се оштетени. Дознаваме дека претходно албанските терористи пукале и на повеќе цивилни возила. Инаку состојбата вечерва во Тетово е напната. На автопатот Скопје Тетово се случи крволочно, кукавичко и нечовечко убиство на официјално 10 припадници на македонските безбедносни сили. На местото на грозоморниот и крволочен чин на албанските терористички банди, екипата на македонската телевизија беше сведок на нечовечноста и на зверството на албанските бандити. Македонскиот народ и меѓународната јавност имаат можност да ја видат сликата на речиси целосно изгорените возила на армијата на Република Македонија. Сведоштво за тоа како албанските терористи го почитуваат прекинот на огнот. Иди. Оди. Така, стои доле, стои тук. Ай, на, доле. Ай, се оди. Единствените спомени за присуството на собствениот татко ќе те потекнуваат само од првите неколку години од животот. Колку ги боли младите жени кои останаа без оние со кои си го ветија целиот заеднички живот. Колку боли за своето чедо, за синот, за најмилото и највредното во животот. И колку ја боли Македонија за незините синови. Таа давала животи откако се памети векот и светот. Туку некако оваа библиска земја како да очекуваше нешто сосема поинакво во третиот милениум по Христа. Сигурно не е ова што сега ни се случува.